Денешниов претпоследен ден од годинешниот осми по ред детски драмски фестивал, кој се одржува во Центарот за култура Бели мугри во Кочани, помина во знакот на аматерите од Виница и Скопје. Настапија ученици аматери од Основното училиште Славчо Стојменски од Виница со претставата Свадба, а учениците драмски аматери од Основното училиште Кирил Пејчиновиќ од Скопје со претставата Отровен лек. Општ е впечатокот дека и годинава фестивалот ќе ги оправда очекувањата, бидејќи на него учествуваат 15 драмски групи од училишта, речиси од цела Македонија. За впечатоците од настапот на фестивалот, еве што вели авторот на текстот и режисер на претставата од училиштето Рајко Жинзифов од Велес. Воодушевени сме прво од, значи, од самото доаѓање, добро сме примени, дечињата прекрасно се чувствуваа, за нив е ова преголемо ново искуство, затоа што се на возраст од 7 до 9 години учесниците во драмата. И ме радува што има вакви манифестации кај што ќе можат децата своите таленти да си ги покажат. Инаку на 4 мај, понеделник, е последниот ден од фестивалот, на кој во официјалната конкуренција за една од наградите ќе настапат драмските аматери, учениците од Основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци, со претставата Ојле брада со животинска балада. Наредниот ден, 5 мај, вторник, во 10 часот, е предвидено прогласувањето на најдобрите и вручување на наградите.